Она што го гледаме за последен пат е темата на втората изложба на историчарот на уметности, советник конзерватор од Националниот конзерваториски центар од Скопје Дарко Николовски, која се одржа во Ликовниот салон во Велес. На изложбата се поставени 40-тина паноа со фотографии од сакрални објекти и рурална архитектура од поствизантискиот период од скопскиот регион. Се вика „Она што го гледаме за последен пат“. Тоа можеби вака звучи малце апокалиптички, но сепак реалноста не е многу розова во смисла, затоа и тука се потрудивме да прикажеме не само, нормално, културните вредности кои ги има еден регион, туку да се прикаже и нивната состојба, за да се потенцира, значи, загрозеноста на културното наследство и она што треба подитно да се превземе за да нешто спасиме за идните генерации. Во случајов, тука се опфатени сакралното наследство од поствизантискиот период. Во организација на Центарот за духовно и културно наследство, оваа изложба е прв пат во Велес и ќе биде отворена за јавноста наредните две недели, а претходно била изложена во повеќе македонски градови, како во Скопје и Куманово, а следната дестинација ќе биде во Демир Хисар и во други заинтересирани институции. Изложбата е со специфична тематика, значи насловот е сакралната и руралната архитектура од скопскиот регион, со наслов „Она што го гледаме за последен пат“, што е многу симптоматично и како наслов и како идејата што треба со оваа изложба да се постигне. Нас секако многу ни е битно што тука пред се го претставуваме културното наследство, значи богатството на архитектура, на нашето наимарство, богатството на фреско живопис, но во овој случај ќе видиме во каква состојба е тоа наше културно богатство. Посебно ми е драго што ние пред 5 години имавме исто така изложба на оваа тема, но која што беше од, темата беше од сакрална и рурална архитектура, но од Велешкиот регион, со нагласок на општините Градско, Чашка и секако општината Велес. Ова е првата изложба годинава во Ликовниот салон, а со оваа тематика целта е да се привлече внимание кон нашето културно наследство. Воедно се надеваат со оваа изложба да предизвикаат интерес од љубителите на уметноста на нашето културно наследство, кое е од средновековниот период, односно од поствизантискиот период, и што може понатаму да се превземе за неговото зачувување.